А сега почитува на публико, ки имаме редка можност да вживаме во милозвукот на македонските изворни инструменти, кава, гајда и тамбура, преку волшебната изведба на младиот виртуоз Стефче Стојковски, за да непосредно потоа проследиме уште еден настап на младите играорки и играорци од Скутерелче со сплетот Селенка и Орото Слободолско. Верувајте, вечерва ќе свирам за мене, за Гоце Дълчев, за сите вас тука и за Македонија. Благодарам.
и меѓутоа, да ви кажам искрено, потекнувам од Мариово и од Мариовскиот крај. Тамо се свиреа повеќе гајди, кавали, шугалки. Се одлучив за вас вечерва да шансирам малку за кавалот со шупелката, а подоцна ќе засвирам едно пирин скоро, ќе го чуете малку. Сега ќе засвираме незгија која ја научив на 6 години од мојот дедо. Па ќе ја слушате како таа. Како таа слуша. Бев навистина љубопитен многу, па ќе ви засвирам едно оро од Источна Македонија. Да го слушнете тоа како звучи. Thank you.
Thank you.
можност да уживаме во месториите на младиот Стефче, кој е наследник на пецијата Насовски, но ќе проследиме уште една песна со пелагониските бисери.
Почитувани дами и господа, за крај на вечерашниот концерт оставив уште еден настап на ансамблот Бесе Белчев. Овој пат со сплетот од егејскиот дел на Македонија, Беломорски бранувања, кој на репертуар само на нашиот ансамбл и со кој го освоивме првото место на Илинденските денови 93-та.
најзаражениот настав. Се надеваме дека уживавте во убавината и раскошноста на македонскиот фолклор. За крај го повикувам председателот на ансамблот за фолклор Гоце Делчев од Битола, професорот Стефче Пресилски, да одржи пригоден збор. Почитувани пријатели, почитувани гости, дама и господо, се надеваме дека со нашите точки на вечерашната програма ги разбрануваме вашите срца и ја представиме нашата македонска песна и урок. Ви благодарам на аплаузите, кои сметам дека се оценка на нашите репетитори. А сега го повикувам. Председателот на Македонското здружение 92 да ги размениме нашите приводни поклони на ниво на нашиот ансамбл на фолклор Гоце Делчев од Битола и нашето здружение и наше, се разбира, на Македонски. Наша постојана навик. Како еден символичен поклон, јас на господинот Груевски му донесов монографија на градот Битола и билтен и книги од она што ние како културна просветна заедница го работиме, а тоа е фестивалот Хераклејски вечер, кој траеше ова лето 75 дена и на кој имаше преку 40 концерти, театри и изложби, што се надеваме еден ден и вие ќе имате можност овдека да ги видите како културна размена. Исто така овдека имам плакати од тие културни манифестации. Пред се морам да кажам дека сме соорганизатори на филмскиот фестивал Браќа Манаки, кој ова година стана официјално, влезе Битола со тој фестивал во мапата на, во картата на светските градови, на светските фестивали. Така да сите оние кои се од Битола и кои живеат за Битола треба да се радуваат, затоа што Битола конечно покрај Берлин, покрај Минхен, покрај Кан, Венеција го доби своето место во филмската уметност. Уште еднаш ви поздравувам сите и ова е поклон за останата работа. Универзитетот од Лун. Еден аплауз.
su bistri vodi vardarski.